Втор Преспа форум за дијалог се одржува во Охрид. Темата „Градењето на иднината на Западниот Балкан во современата европска безбедносна архитектура“ има за цел да ги ослика актуелните надворешно-политички предизвици, но и современите безбедносни закани. Со пролонгирање на евроинтеграцијата се разнишува кредибилитетот на Европската Унија, истакна претседателот Пендаровски денес од Охрид. Северна Македонија и Албанија да ги почнат преговорите со Европската Унија што е можно поскоро, порача претседателот на Европскиот совет Мишел. Амбасадорката на Израел оствари средба со градоначалникот Пецаков. Разговарано за препораките на УНЕСКО, но и за реализација на заеднички проекти. 15-та конференција на началниците на генералштабовите на балканските земји, фокусот насочен кон зајакнување на војната соработка. Времето утре сончево и топло со температура од 13 до 26 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.